носиме приказната која ги допре срцата на јадници. За една трошна куќа високо во селото Мартинце кај Крива Паланка, каде животот ги оставил децата сами, среде ноќ, без светло, без храна и без сигурност. Самохраниот татко Игор Младеновски со години се бори сам да ги изведе своите деца на прав пат. Неговите прсти се испукани од студ, изранети од работа и во нив е испишан целиот тежок пат по кој чекори, со главата горе, но со срце полно болка. Откако мајката ги оставила сами среде ноќ многу мали, целата обврска паѓа врз рамењата на малата Марија. Најстарата ќерка Марија уште е дете со детски соништа, но со обврски на мајка. Тешко ми. Сама ги чувам сите. Она вечер околу 10:30-11 сат се отиде, нас не сами ости дома. Татко ми дојде у 12 сат, праша го, она беше си отишла рече за Скопје, отишла и токо. А за бањање? Па сестра. Да, таа ти помага? Да. Ако не ги ја чувам, нема кој да ги чува. Ако не кажате, ќе ги дадат у дом. Тоа бе рекол. Да. Во социјално, тоа дија ќе кажат, ќе ги дадат у дом, ако не. Морамо да се бориме за живот. Да може да обстанеме. Идеме те по работа, те приватно, като имаме меѓуслободно време. Мора да работи. Но нека не може да никако да преживееме. И јас сум тука роден, значи у таа старата куќа таму, а и тука сум израснал како дете. Па после тој како се жени, оттам се пресели, тој е поранешно амбарче. Тоа е било за старо време, жито се чувале. После ја таму седе и после овеќе започна, ама не може така да правим. Па и да ти кажем, не сум имал 10 динара за една кифла. И так смо биле сиромашни, са биле старите, не сум могле да ни дават. Колку смо могле, толку долу смо далени, какво се ни издржале, они си знаат. Од 15 години сам почнал мог да бидем и сам многу работи. По шума, по приватно, граѓевина, али сам не можеш ништо да сместиш. Само како да преживееш. Ово е пред 5 години што сам можел да постигнем. Сам. Сам сум го ископал, сам сум го одзидање ми помогнаат у некои другарчиња, али камењата сум ги све со сколечка докарал. Од каде? Таму горе во долот. Све е ручното извадено, толку може да постигна и до тој однеќа руки. Богат све. Тие се родени долу во Плевната? Тие се родени таму во Амбар. Тоа е било прво житарница се е чувало, па после јага соба мачка прави и там се 10 години се седеле таму, тие дечиња. Там се израснали. Та во колку часот станувате за да одите на работа? Ја у 4 сат. Тргате од тука? 4:15 мора да појдем. Пошто 5:30 ми автобус и мора да бегам. Па за бајле искочил у 5 или 6 колку искочи, на вечер у 10 се враќа. Цел ден не го гледате? Да. Ептенкат нешто има проблеми дома, да се врти дома, нека не. Да се бајле ладно, мора да палиме огин. Кад за школа многу рано станеме, околу 6:30, додеј да се облечеме, оно стане 7 часот, појдеме на додаден саат, ни одење. После школа дојдеш, огин угаснен, пага палиме, тука кози чуваме, раниме ги, магаре, кокошки, све раниме чуваме. Надоле, кога се симнувате, кога е темница, кога се враќате во зима, не ви е страв по шумата? Не, зашто сме навикнени ние. Прво беше малку страшно, ама сега се навикнама дека сваки пат идемо и навикнени сме. Никогаш ви излегле некои животни диви да ви исплашат? Па има ти скачан, ама исплажеш се пут и више толку не се плаши, знаеш дека нема те нападнат. Ако не ги закачаме, они не нападат. Сега има многу пути идено вака како што сам 9 одделение, покрај едно, покрај друго, има многу пути идено на вечер у град. Идемо околу 4-5 сати искочимо дома, до 9-10 дома дојдем. Ако нема, мора да идем да купимо. Као што видиш, прилично е далеко. Ако нема, мора да чекаме за да донесат јадење. Па у школа татко ми работи и ни дава пари за да идемо у школа да јадам.
Епте некад кад нема, има помага, никој може. Кој ви помага? Па прилика сите кои можат помагат. Децата пешачат 1 час, гладни, во мокра облека, само за да стигнат до училиштето. А нивната единствена желба е да се преселат во градот, да добијат шанса за достоинствен живот, да не се срамат повеќе од куќата која не е дом, туку споменик на сиромаштијата. Па и овдека не е многу сјајно живееме, немамо доста основни работи за живење, има прилика ќе преживееме некако. И решение има од прилика ако може доле негде да добиеме некој станче, некоја од прилика како една собичка да добиеме со купатилце, тоа е највише што сакам. Да можеме доле да живееме. По години болка, глад и сиромаштија, сонот на малата Марија и низините браќа станува реалност. Семејството Младеновски од село Мартинце конечно доби свој дом. Мои златни дечиња, да ви кажем добар вест. Тоа што го обеќа, ни го исполнија. Добивме стан. Браво! Што имате најголема желба сега вие у моментот? Сега. Да, како ќе се влезете во станот. Прво нешто што ќе биде станот и ќе јадеме сите заедно. Тоа е прва работа. Друга работа, парите што ги собрате од народот што беа хуманоста, јас ги чувам, се заедно, може ли да го средиме? Може? Да. Браво. Нашиот спонзор Flex Credit доделува купон на ова семејство со кој ќе можат сами да ја изберат белата техника која што им е најпотребна. Купонот семејството ќе го реализира во продавницата на Елипсо, која се наоѓа до Олимпискиот базен, место каде што нивниот дом ќе добие форма, функционалност и топлина. Здраво. Здраво, добар ден. Повелете. Јас сум Игор од Крива Паланка. Мило ми е. Што сум повикан за ваучерот што го добив од 15.000 денари од Flex Информисан сум, да. Дали сте Повелете. информирани? Да, повелете. Благодарам. Тек да видимо. Треба нешто да помогнеме околу изборот. Па да разгледам прво овие телевизорчињата да видим. Ако? Тоа ми некако најми треба сек моментално. Нешто ми се покори тај стариот. Машини ви требаат. Па гледам дека При крај да не е таа дом. па и при крај нешто заебава. Нешто центрифугата многу не ги суши, не ги цеди. Може да ти предложам машина, ако си за веќе за машина. Па размислувам се меѓу телевизорот и машината, да ти кажем право. Телевизор како телевизор, Добро? али машината е побитна. Тука има мој фаворит е кончарот. Кончарот, Да, кончарот 7 килограми со 1200 вртежи. 3 години има гаранција комплетно машината, инвертер мотор има, 10 години гаранција на моторот. Многу е лесна за командување, менито е на хрватски, лесно е приспособлива програматорот, што му одбереме програма, само плей. Самата машина задава колку треба и како треба за дозирање. колку кила рече? 7? 7 килограми за четворочлено семејство е окей. Сега малце го надминува буџетот што Флекси го одобрува за 15.000 денара. да, за подарок, но ќе направиме напори да го вметнеме во таа сума. Ја Да. машината ќе ја земем за место телевизорот. Готово. Тоа Договорено. ми е побитно. Со здраве да се користи. Машина Да. си е машина, па телевизор си е Со телевизор. здраве да се користи. Фала, благодарим. Не се тоа само апарати, машина што ќе ја олесни секојдневната работа. Тоа е нормалност, тоа е достоинство, тоа е живот.
Денес не зборуваме за болка. Денес зборуваме за почеток. Од денес ова семејство има свој дом, свој клуч, своја врата што се затвора зад нив со чувство на сигурност. Од утре ќе имаат и нешто што долго го немале. Мир. Добар ден. Јас сум Игор Младеновски, од село Мартиница, што го земав станот што го добив од Срцена дланка. Може да дојдете да видите. Денес ке ми стигна и машината за перење. Ево, овде ке имам купатило. Тука ми е тој како подрумче. А ево машината денеска што го добив од Flex, Flex. Одмah денеска да го пробам да им дали работи, али добре, супер. Фала многу и се заблагодарувам. Колку може и нешто посреди. Ова још кога улегна, ова беше многу распаднено. Колку може нешто тој посредија. Собата беше и она исто. Овој ѕидовите страни што гледаш одека, тоа е се комплете реновирано. Немаше ништо, значи празно беше тотално. Од тука почнема оваа соба овдека и ова истата соба е комплет. До метар се беше од влага, мислам би распаднало, со тој не е може лесно да прави. Тој сум све реновирал, комплет, окречено, дотерано. Што може купи нешто, још нешто, додека човек жив се сриѓа. Оден пут ништо не може да се среди, се да биде цаком пак. Тука имам телевизор, витрина, електричен шпоред, фрижидер, ѓубетче. Тоа е. Еве доле нешто од ламинатчина, там навам почисти, постелја. Па колку што гледам, колку може, потруди се. Радоста на нивните лица не може да се глуми. Неверувањето во нивните очи не може да се сокрие. Прегратките што траеа додека бевме таму, ке траат за секогаш. И кога домот конечно е тука, потребно е да стане вистински дом. Овдека ништо немам донирано, у село имам там што ми ги донирале, не сум там ништо спуштил. Овој све сам купил. Пошто беа само 4 ѕида празни. Немаше ништо, тотално. И странично ја цела недела шут терал од овдека континер. Пошто многу беше распаднено, като легнално беше катастрофа. Ти го чукнеш, оно пада. До пола метар и јаче нагоре, све се сравните. И све е сек направено, реновирано, нема проблем. Тој отом потом после го кричи. Иначе овој беше све црно, целото. Като легнал, беше да паднеш у несес. Дека толку време не е отварано. Старо не има ништо овдека. Само голи ѕидишта беа. Па да ти кажем, мои другари што сум помагали, онака не сум плаќал, али другари што сум помагам ни и они ми помагат и така. Па месец дена ми требаше. Пошто многу шут имаше. Едно докаруваш, друго изнасаш, трето унасаш, додек да очистиш све. Месец дена без пекин. Још има да се преработи. Околу 2 месеца. Додека горе нешто се среди, нели бачи беше едно друго, пошто ја и горе садим. А тој живее. Додека тој пообрамо, 2 месеца ми требаше да се уселим. И они после тоа на децата во школа си поидеа и еден денес сме тој. И мислим и пак ќе садим ја тој, потом, али сек за сек зимето не. А летос па, кога ги распуштат, ја пак ќе садим ја, немаш друго што да прави. Ем поблиску и за школа и за све. Потребало му нешто, не дај Боже, нешто се разболело. Тука е поблиску, не е како горе у планината. Снег заврнало, задувало, но додека да дојде горе на голова, одека папа претрчи 5 минути и сад време не е исто. Не, сега се смени многу. Многу, значи да искочи до град, да му дојде да отиде, многу му е полако. А ти горе у планината, сад време му е дете како дете да дојде и сад време да ојде, он цел ден ќе ги изгуби. А овдека се ностоп и поишеме друштво. Поса попуштени. Пошто се горе сами, не е секо, оно да има деца уред, оно нема. Тој и они се по-са слободни, по-са нормално, секој човек, како секој дете, сака и оно што да има повише. Те друштво, нешто му потребало, потражило, но дело, друго е. А горе нема, село нема одек да најде.
Денес повторно докажуваме дека хуманоста постои, дека кога човек ќе одлучи да не биде рамнодушен, се случуваат чуда. Па, се случи многу е олакшение. Ја додека станем секна за на работа, ми пола саат, 15 минути ми, а одгоре ми е саат и јаче. А додека да дојдем нагоре да отидем за село вечер, оно се стамнира дали да спием, дали да поодим за на работа. Деца додека дојат, треба да појдат. Пошто шума си е шума. Не е исто како овдека па горе. Овде е многу поолакшение, поблиско и за школа и за све. Потребало ти нешто за продањето, за маркет, близо ќе ќе купиш, а горе нема. Ако однесеш ќе имаш, ако не нема. Па да ти кажем, изненадија, многу време га чека, али добро е. Фала на сите. Немам заблагодарен ми се, чека га доста време. Пројде многу време, али тоа е, оноден пут ништо не бил. Јас сум заблагодарен, немам тука зборове, значи ја и претходно кажав, јас сум многу заблагодарен од вас, од срце на дланка. Ако не бете ви, ја мислим дека немаше од ништо тој да биде. Сек за сек, не сум ништо још одлучил. Ако нешто ви скочи ми у сусрет, тој сакам да направим едно како за дрва, за настрешница пред улазот. Мислим пред прозорот доле. Ама треба прво да прашам дали смеем, пошто тоа се како двор се води. Е сега колку, ќе дали ќе одобра, дали не, пошто нема да ги дрва да сентои. Што и да донесеш, нема еден точек да паркираш, нема да ја паркираш. А на улица не смееш да го ставиш, пошто нема паркиралиште там доле нигде. Па сек за сек, нешто ме заебава телевизорчето. Тој работи по некое време, па нешто, па му текне, па работи, па неќе. Оно ми е како најбитно сега. А другото е, све е окей. Они си таму спијат сега, и ја тука спијам, и таму има едно, јоште не е доправено, али ќе се доправи тој. Тој ќе си биде на Марија. Пошто посебно само. А овие двец тука, пошто тој е тросет. Али у брже време и тој ќе биде. И тој сум го почнал. Затоа што хуманоста не е дарба. Таа е избор. Нема што да се срами. Ја озбилно. Секое 3 дена е секое размислување. Значи ја ги на сите ни се заблагодарам овие што се ни помогнале и највише на вас ви се заблагодарам. Тие што ни треба стварно помош. Може да се пријават слободно срце на дланка, да ве побарат или по телефон или од другар, од пријател, не е битно, од број ќе најде. Слободно да не се сплаши, ако му нешто треба, стварно да му треба. А ако не му треба, окей, уред. А и да нека побара кој колку може, ќе му помогне. Мислим дека ќе му помогне. Како на мене што ми помогна, јас сум заблагодарен, нека му помогне некој друг, што му стварно треба. А има такви случаеви сигурно. Нема што, јас сум изненаден сам и тоа. Ја пошто многу време чека за станот, ќе биде, нема да биде, ќе биде, нема да биде и кад биде, више стварно човек се израдуе. Значи ти да се симдеш од горе од планината, од опинци да облечиш патики, многу значи. Надаше се дека би требало да земе нешто. Да можем им барем да ги упутим на прав пут, а иначе за мене, јас сум там пораснал. Јас сум се измучил, што сум се измучил, но барем пони да не се мучат. Од мене тоа е. Избор да застанеш покрај некого кому му е најтешко. Избор да бидеш светлина кога околу него е темно. Избор да бидеш нечие срце, додека светот е ладен. И денес избравме повторно. Зоран Атанасов, херојот на првата приказна на Срце на дланка. Зад себе носи живот исполнет со предизвици. Трагедијата која целосно им го променила животот се случила во селото Градманци Катлановско, куќата, стара и дотраена, во пожар целосно изгорела. Нешто почна да пука да гори, отидов, влегов, натре во шталата за да ги спасам животните, ништо не спасив, дори јас изгорев. Како знак на признание и поддршка, емисијата Срце на дланка заедно со својот спонзор Flex Credit, кој континуирано донира и поддржува хумани приказни, му доделува на Зоран купон награда. Здраво. Здраво. Повелете? Па да погледнеме што може се даде, донира. Имам добиено ваучер од Flex. Flex Credit, тука.
Добро. А да видам. Известени сме, да. Ајде да разгледаме што ќе ви треба за дома. Да видиме што. Во рамките на ваучерот да одбереме што ќе ви треба за дома. Да се подновите нешто. Да се подновиме. Ајде. Од едната страна ви се шпорети, гледате машини за перење, од другата страна имаме телевизори, печки на дрва, правосмукалки, што ви треба за дома? Да, имаме прашуралки, имаме печки. Што ви треба за дома, Печки повелете. на дрва имаме. Можам да ви понудам, да речеме, од програмата на Кончар, има 6-7 килограми, 8 килограми, најубаво според мене и добра машина, иако одскокнува малце од буџетот на Флекс што го нуди, ќе направиме напор и ќе ја направиме цената да влезе во тој буџет. 7 килограми со 1200 вртежи, 10 години гаранција има на моторот, инвертер мотор има, 3 години има комплетна гаранција, менито ви е горе на хрватски, лесна е за употреба. Па може. Може, Да. со здраве да се користи. Да. И во наредните 3 години, Да. веќе кога сме кај оној проблем што го имате, во наредните 3 години, каква и да имате потреба утре задутре за користење на машината, слободно ќе свратите, ќе ви објасниме во салонов. Да. И во поглед на оној проблем што го имавте, што го насочивте пред малку, значи, доколку имате во наредните 3 години проблем некако со електрониката, со машината, слободно ќе се обратите кај нас. Како ми дават машините да се ресипуваат, да ги стојат за Господ. Значи, ние во наредните 3 години гарантираме за машинава. А фризидер ми дадо еден таков работи. Функционира. Па сега во 2 дела е. Тој што ми е убавио што ми дадо со клима што дувањето ми се расипа. Настројање на ладен воздух, што е non-frost. Доле лади, горе не. Значи, ја одбравме таа машина. Да, фала ви многу со здраве да се користи. Во текот на нареднава недела ќе ви биде доставена на вашата адреса. Важи ми е повелете ке колешката. Да, повелете ке колешката да оставите податоци и ќе ви биде доставена во текот на нареднава недела. Зоран Атанасов не бараше сочувство, бараше само можност да продолжи. По години борба, несигурност и загуби, денес тој повторно има дом. По сите маки и години неизвестност, Зоран Атанасов преку емисијата Срце на дланка конечно успева да дојде до нов дом. Дом што не е само ѕидови и покрив, туку место каде што повторно се слуша детска смеа, место каде што живее заедно со своите внуци и каде што надежта повторно станува секојдневие. Зоран со голема благодарност се обраќа до сите хумани луѓе, донатори и помагатели кои несебично придонесоа и овозможија изградба на неговиот нов дом. Благодарение на нивната поддршка, неговата животна приказна доби нов почеток и достоен крај. Ајде, добар ден. Добар ден, ајде, работно ми стигна, да, јас сум Зоран. Имаме достава за вас. Благодарам. Каде да застанеме? Каде треба? Кај можете да влезете, сад ви довде треба. Таму? Во ред сега. Дојде право да влезете. Добро. Да отвориме тука или внатре? Широко е внатре, па може внатре. Широко е, па 3 на 2,40. Така испадна. Така испадна. Цело. Добро.
Благодарност до Флеш Кредит ми стигна робата. Машината е добра. Ќе ја уклучам да се проба за перење. Фала и многу. И еве што сум направил за пособите. Ова е за дечката соба. Овдека се име Средено. Овдека е на средниот син на Мартин. Ова соба еве и ова овдека. Ова се за мене и за големиот син што ми е болниот. Благодарен сум на све што ми помогнаше од луѓето. Еве како ми е средено, на спорето си готвам јадење. Се што треба деца да ги чувам. Се уште ми помагаат, еве ми дадоа нови троседи, двосет, ги внесавме внатре. И се уште, и во школото исто помагаат за децата, храна, облека. Од црква да имам јадење, од преку социјалната, носам, се трудам. Ми се смени животот, ако не се и деца, јас сам нема што да работам. На нив се гордеам. Што е друго да му фали? Па една клима, ако може да се донесе половно, не мора да е инвертор. Ети, никакот немаме дрва и седиме во ладно. Неговата приказна е потсетник дека зад секоја тивка борба стои човек со достоинство и дека вистинската сила не е во зборовите, туку во истрајноста. Срце на дланка не е само емисија, таа е подадена рака. Доказ дека кога заедно ќе одлучиме да помогнеме, промената е можна. Приказната на Зоран Атанасов е финален оваа сторија, но почеток на еден нов живот. Ви ја раскажавме трогателната животна сторија за младите херои Антонио и Димитар од Гостивар, две ведри детски души кои покрај тешкиот живот не престануваат да сонуваат. Заедно со нивната самохрана мајка Наташа, која се соочува со сериозна болест, живеат во скромни услови, но со огромно срце и уште поголема надеж. Сопругот излив на мозокот, инфаркт, и почина. Остана вдовица, самохран родител. Јас сум и мајка, и татко, и маж, и жена, све сум во куќава. Да ми одобрија да земам семејна пензија, 13-14 илјади, дечки додаток деца земам по 1000 денари, 1000-2000. Таа добила страшна диагноза – рак со метастази на црниот дроб и мускулите. Наташа секоја борба ја води сама, но најстрашната ја води Тивко со солзи кога никој не гледа. Летоска. Ти вака нешто градата, гледам вака како груче нешто. Се одам кај матична овде, Гостивар, Иванка. И викаат, Наташа, ова не е добро, викаат. Како што гледам, викаат, имаш грудка. Ти е карцином рак. Тато на операција, 3 дена ме прави операција, лежев и цела града ми изваја. И сега почнав. Со хемотерапија, апшиња да пијам. Деца се сакаат се, фудбал, тренинг, храна, а јас понекогаш немам ни за леп. Со солзи вели оваа тажна мајка. Тони помалив 10 години, викаат, сакам точак. А викам, качена да му 8000, 9000 нов точак. Деца си бараат, ама не можам да имам безбедно. Топка ми барат, а таа е 50 евра на топка, оригинал. Викаат да ми купиш оригинал топка. А сакате ли некаде да ве запише мајка ви? Да, во пролетер. Дека немат пари. Не устигнуваат да не запише. Да постанам фудбалер и да имам топка, оригинална. Насмевките на децата станаа уште посветли благодарение на новата спортска облека и реквизити за фудбал. Фудбалскиот клуб Пролетер исто така ги отвори своите врати. Тренерите им понудија можност на Антонио и Димитар да тренираат со тимот и да чекорат по патот до исполнување на нивниот најголем сон – да станат познати фудбалери.
Веднаш штом дознавме за семејството Новаковски и за желбата на малите Антонија и Димитар да тренираат фудбал и еден ден да станат познати фудбалери, а при тоа да немаат финансиски можности, клубот едногласно одлучи да им ги отвори вратите. Им обезбедивме комплетна спортска опрема и веќе неколку пати дојдоа на тренинг. Видовме искрена радост и голема желба кај нив. И тоа е доволна мотивација за сите нас. Добар ден. Повелете, влезете, да видите што има донации направено. Прозори, врата надворешна. Врата ова. Надворешна. Купатило. Врат, и бољар, нов и врата ова. Нова. Да. Прозори нови. Стаја стакло, што овдека рекоа биле големи, нечишко джемо, па треба да ги стак. Значи да се ветре, да се луфтира пена стаја стакло. Нема. И каучи два нови ваму. Ми донесо од школово, собирале за децава пари. Овие нови. Ми ги донесо за децава да спиеме, децава. Те ги скршија надвор. Овие два. И така, нови. Па завчера, не знам, од школова наставникот Крсте, ама нови, не знам, 10-11 илјади денари. И деца воспијат овде, ја тука. Така. Наташа долго време се соочува со тешки услови за живот. Низиниот дом е скромен, а секој ден е борба за да ги обезбеди основните потреби за себе и за своите деца. Секој агол на станот е потсетник на предизвиците со кои се соочува, но незината љубов кон децата е неисцрпна. Имам ваучер, 15.000 денари, сакам нешто во вредност да флекс кредит да земам. За што сте? Побелете? За нешто првосмукалка, тенџериња, нешто џарчиња. Ајде од нешто да почнеме, да, ситни работи ви треба за домаќинство. Правосмукалки, има повеќе модели на таа сталажа тука, има кончареви, Сенкор, Бош, во долниот ред горење, пегли, има од брендот Браун, Сенкор, 99% сите се на пареја, освен таа стара тешка пегла, ја гледате. Имаш цела програма, да речеме, со црни рачки, гледаш иноксните интерчиња. Да, за маџа, за граф, за во супа. Во тој дел таму има и иноксни со инокс рачки. Какви ти одговара, такви. Сега миксери, иначе има исто од програмата на Сенкор, Бош, горење. Како ви одговара? Сега, ако ме прашувате мене, можете исто на црвена варијанта да идете, а можете и со бошовите артикли, солидни се и тие да искомбинирате. Од Кениф има 300, 350 и 450 вати. И ни остави само ке колешката податоци и да искомплетираме ова се да ви биде доставено. Име, презиме, адреса и телефонски број во наредниве денови ќе ви биде доставено.